По еднонеделна принудна пауза поради временските неприлики, фудбалските Втора лига ше се враќаат на зелените терени. Екипата на Брегалница ја очекува средба против секогаш незгодниот тим на Осогово во Кочани. Ќе имаме тешка задача, меѓутоа верувам во нашите фудбалери. Формата е во нагорна линија. Очекувам дека ќе се вратиме со трите бода. Меѓутоа не смее да има потценување од нашите играчи, мора да го дадат максимумот и ако ги исполнат задачите на стручниот штаб и ако дадат 100% од нашите можности, мислам дека ќе се вратиме со победа. Паузата во првенството беше добродојдена за Брегалница поради комплетирање на екипата. Ние одиме чекор по чекор, екипата е максимално спремна. Добро ни дојде и она пауза која даде Фудбалската федерација на Македонија, бидејќи доколку се играше натпревар од претходната сабота, ќе ни недостасуваат двајца првотимци од оправдани причини. Сега веќе сме комплетирани, така да одиме утре максимално да се надигруваме и со една добра игра да постигнеме и добар резултат. Јас се надевам дека играчите ќе го дадат својот максимум и ме радува тоа што веќе од натпревар во натпревар притисокот се намалува кој што беше створен пред почетокот на првенството. Играчите се подготвени да го дадат својот максимум и да остварат поволен резултат. Ние сме 100% подготвени. Мислам дека на утрешниот натпревар ќе излеземе, ќе дадеме 100% од себе и на крајот ќе оствариме наша зацртана цел, а тоа е секој остварување на трите бода и задржување на тоа второ место. Еве ги комплетните двојки за ово 18-то коло. Каменица Саса победа Валандово, Осогово Брегалница, Беласица Кожух и Платховица Тиквеш. Сите натпревари ќе се одиграат утре сабота, 31 март, со почеток во 15 часот.